Големо јато на птици ги вознемирува жителите на Пелагонија. Поточно во село Мусинци забележани се јата на птици за кои мештаните не се сеќаваат дека ги имало на ова место. Луѓето стравуваат дека птиците се штетни и дека се намерно донесени од некаде. Зашто станува збор? Розовско ловранец. Птица преселница која е распространета во Источна Европа, вклучувајќи и Македонија, па се до умерена Јужна Азија. Птицата на есен заминува во Индија и Тропска Азија. Розовиот сколовранец е многу препознатлив по своето розево тело, светло-портокалови нозе и клун и сјајниот црвена глава. Мажјаците во сезона на парење имаат продолжени пердови на главата кои формираат цуцулка, која е расширена и повпечатлива кога птицата ќе се возбуди. Женките имаат кратка цуцулка и се целосно побледи, а додека младенчињата се разликуваат по очигледно побледото перје и по краткиот жолт клун. Овој тип на сколовранци престојува на обработливи земјоделски земишта и тревни површини, во години кога има изобилство скакулци и други инсекти. Можно е да заскитаат одеќи по нив и до Франција и Велика Британија. Друга карактеристика е што се социјални птици. Се движат и се хранат во големи јата, се гнездат во колонии и ја поминуваат ноќта во групи. Според тоа со што се хранат, тие се бројуваат во едни од најпознатите корисни птици за областите кои страдаат од напади на скакулци. Па тие неуморно ги гонат бубачките, штурчињата, богомилките, мравките, плажавите, а во некои случаи дури и гасеници. Размножувањето трае од средината на мај до почетокот на јули и е поврзан со сезоната на скакулци. Колоните се распаѓаат што најголемиот дел од младенчињата почнуваат да летаат. Според ова останува жителите на пелагониското село Мусинци да не се грижат, воедно да го прифатат фактот дека птиците се на гости, преселници се и дошле на лов на скакулци и на размножување.